Сепак, највозрасниот акцијаш кој што викендов ќе работи во комплексот историски во Горноврановци, ќе биде мојот следен соговорник, ни доаѓа од Скопје, а инаку потекнува од Свети Николско. Може да ми се представите? Да. Како се викате? Јованче Алексовски. Колку години имате, Јованче? 82 и пол. И на 82 и пол години вие се чувствувате доволно подготвен да учествувате во доброволни акции и да работите? Да. А што ве мотивира? Е, па, ме мотивира затоа што во својата младост многу сакав да одам на акција, такви не биле приликите, не сум можел. Меѓутоа, сега искочи случајност сега во акцијашите, ме разбираш, во Скопје, и да бидам член, автоматски со тоа и ми се исполнува желбата. Овде има искусни стари ветерани, освен што ќе работите, ќе имате можност овие два дена и да меѓусебно да се дружите, фактички да споделите многу искуства. Подготвен сте за тоа, за дружба? Како да не? Како? Со што ќе придонесете, со пеење? Па моментално само со работа, услуга, дружење, во тој смисол. Иначе со пеење за тие работи не ме бива. Но за копачот и лопатата сте подготвени? Ме бива, за гребулата, нарочито према годините, така. Како дознавте за акцијашите? Од акцијашкото друштво на Скопје. Ме повика и учествував и нон-стоп више учествував. Си пронајдовте каде да си го искористите дел од вашето слободно време? Да. Убаво ли е да се дружите со луѓето кои што ја граделе некогаш државата, а еве и сега градат, чистат, се вложуваат себе си, се со цел да овозможат услови за што поголем број на граѓани да живеат во здрава и чиста животна средина? Не само што е убаво, него, како да ти кажам, уште прекрасно, затоа што секој што учествува во вакви акции, било во што, во чистење, во градење, мислам на природата, све е тоа убаво. И тоа е еден плус за сите нас. Иако сме постари, иако сме помлади и било што, и да дружиме, и да работиме, да допринесеме за оваа наша златна република. Ви благодарам.